Со член 3, ставови 1 и 2 од Правилник за задолжителна опрема на возилото, велосипедот и запрежното возило за безбедно учество во сообраќајот на патиштата, како и трактори за безбедно извршување на земјоделски, односно шумски работи, е утврдено дека во моторни и приклучни возила, освен мопед, лесен трицикл, лесен четирицикл, мотоцикл, трактори, тракторски приколки, приколки со една осовина, автобуси за градски и приградски сообраќај и возила наменети за комунални услуги, треба да има резервно тркало со соодветна опрема која по потреба може да се употреби за демонтажа и монтажа. Резервно тркало не треба да имаат моторни и приклучни возила, ако гумите и металните наплатки се опремени со некој сигурносен систем. За безбедно возење со обезвоздушена гума, односно средство за привремено оспособување на обезвоздушената гума. Од горе наведените одредби произлегува дека во погоре наведените возила, без разлика дали во истите немало фабричко тркало, истите треба да имаат резервно тркало. Не треба да имаат резервно тркало доколку гумите и металните наплатки се опремени со некој сигурносен систем за безбедно возење со обезвоздушена гума.